Добро вечер на сите. Би сакал од името на Управниот одбор на Сојузот на спортови, од мое лично име, пред се да ви се заблагодарам за присуството во олкав голем број. Оваа година повторно ја организираме оваа прекрасна манифестација на малку посвечено место, бидејќи самата манифестација тоа го заслужува и самите спортисти тоа го заслужува, бидејќи вечерва ќе доделиме признанија на најдобрите во изминатата 2025 година на подрачјето на општина Велес. Значи, најдобрите спортисти, екипи, тренери, судии, спортски работници и друго. Велес е град од кој потекнуваат многу звучни имиња во спортот. Но јас сум сигурен дека ние сите што сме овде денес и кои што го живееме ова време, ќе се бориме и повеќе ќе тренираме и повеќе ќе се вложуваме да создадеме нови и поголеми шампиони и поголеми шампионски екипи со кои ќе се гордее градот и државата. На оваа манифестација наградите сепак ќе ги понесат само оние најдобрите. Секогаш има насмеани лица кои добиваат награди, секогаш има и некои незадоволни кои не добиваат награди, само најдобрите го имаат приматот. Но јас секогаш кажувам, и оние што добиле, и оние што не добиле, што повеќе да се работи во идната година, за да се постигнуваат што подобри резултати. Уште еднаш, да не должам, во мое име и во името на Управниот одбор на Сојузот на спортови, би сакал и да ви ги честитам претстојните новогодишни божиќни празници и нека наредната година ни донесе повеќе успеси во спортот. Благодарам.